Се почесто гледаме во маркетите како нашите граѓани купуваат вода за пиење во шише. Можеби во одредени случаи се работи за семејство со принова каде во првите месеци се избегнува конзумација на вода од водовод поради дигестивната неразвиеност кај новороденчето, но вода купуваат од сите возрасти. Со цел да констатираме дали граѓаните купуваат вода бидејќи сметаат дека водата во градскиот водовод е неисправна, побаравме мислење од специјалист по хигиена. Водата од градскиот водовод е безбедна за пиење. Така да и сите селаки што се приклучени на градскиот водовод користат безбедна вода. Останатите села имаат свои собствени водоснабдителни објекти кои што не секогаш се сигурни, затоа што на пример битола имаме многу села кои што користат површинска вода и тој захват не е исправен, плюс нема никој кој да ги одржува тие водоводи и многу пати на 30% од селата пијат неисправна вода, поготово во летниот период. Бактериолошки, хемиски е скоро секогаш чиста. Трендот на купување вода во шише е по градовите, додека во овој случај како што се села со небезбедна вода за пиење, треба да се купуваат вода. Треба да се купува и кога се оди на излет, на летување, на промена на место на живење од град во град, бидејќи организмот, на пример, е навикнат на водата во Битола и доколку отидеме во Скопје, постои ризик да се јават стомачни тегоби и проблеми со столицата. Значи, флаширана вода треба да се носи секогаш кога оди на излет. И плюс, кога одиш на одмор, треба да си користиш таква флаширана вода, затоа што таа е безбедна, а не знаеме водоводите во местата кај што одите на одмор, дали е водата исправна или не. На излет кога одиме потребно е да се носи вода, иако на многу излетнички места постојат чешми, но на нашево подрачје не се сите со исправен квалитет. Например, водите на Пелистра ги контролирам постојано, некои чешми се исправни, како можам да речам на мала ливада и бегова чешма, додека кај чешмата, кај дрвото и голема ливада, некој се добри, некој не, значи не се безбедни, не се сигурни. Исто добра е и сребрена вода, постојано ја контролираме. Меѓутоа, ние не можеме сите да ги контролираме чешми што се во околината на Битола. Ги контролираме некоја, плюс ги контролираме и сите по манастирите у очи денот, да знаеме дали водата може да се користи или не. Ако не е за пиење, се пишува табла дека не е за пиење. Често покрај вода во шише се полни води од локалните чешми како сребрена вода, гјавато и слично, но нејзиното чување е ризично. Меѓутоа водата што ја држат и по еден месец е исправна во шишината. Меѓутоа и во овие флашираните води и другите води има една теорија дека не треба да се чуват многу во пластични шишини, затоа сите имаат рок на траење. Затоа што самата пластика делува канцероген на производот кој што го пиеме. Ивановска напомена дека тревните вируси напаѓаат во летните месеци јули и август и дека честа е појавата на проливи, но водата не е предизвикувач туку овошето и зеленчукот, бидејќи водата во Битола е често контролирана и во континуитете со хемиска и бактериолошка исправност, па трендот на купување вода во шише е непотребен, зашто Битола има квалитетна вода за пиење.